Регрутот за сите пациенти е центрите за дебелина. Центар за дебелина поседува клиника за ендокринологија и 8 септември. Значи, сите пациенти кои што ќе поминат низ тие центри за дебелина го поминуваат филтерот според висината на боди мас индексот да бидат подлегнати на хируршка процедура. Но целта на денешната пресконференција е не само да информираме дека статистиката на трансплантација во Македонија се зголемува, туку да истакнеме за значење на органдонорството и за значењето на трансплантацијата. За овие две-три години, она што успеавме со сите напори и капацитети е да најдеме волку донори. Ние трансплантиравме пет до сега, бидејќи имавме толку донори. Очигледно капацитетите здравствени за откривање на мозочна смрт во нашата држава за сега се лимитирани само на клиничкиот центар во Скопје. Да го форсираме тоа органодарителство од кадавер, бидејќи тоа е единствената шанса да ги задоволиме потребите на нашите граѓани. Затоа што, добро кажа колегите од Абдомен, living donor трансплантацијата, која ние редовно ја обавуваме, е многу одговорна работа. Земате орган или дел од орган од здрав човек. Не е тоа пациент. И не смее да му се случи апсолутно ништо на тој човек.